За вашето утрешно мени, како предјадење, ви предлагаме да подготвите лиснат зелник. За подготовка на ова предјадење за четири лица потребни ви се следниве производи: 800 грама брашно, 1,2 килограми модри патлиџани, 200 милилитри кисела павлака, две јајца, една главица кромид, 250 грама маргарин, половина свеж квасец, масло за јадење, сол и црн пипер. Потребното време за подготовка на ова предјадење е 90 минути. Модрите патлиџани ги лупиме. Ги сечкаме на коцки. Ги ставаме во тенџере на оган со завриена и посолена вода. Главицата кромид ситно ја сечкаме. Маргаринот го посолуваме. Го матиме со миксер. Потоа квасецот го додаваме во мензурата со половина литар вода. Мешаме со лажица. Брашното во садот го посолуваме. Во садот го додаваме размешаниот квасец. Мешаме со лажицата. Тестото продолжуваме да го месиме со рака. Потоа го вадиме тестото од садот, со раце го месиме на работната маса. Го враќаме тестото во садот, оставаме да стаса. Во меѓувреме со лажица решетка ги вадиме сварените парчиња модри патлиџани од тенџерето и ги ставаме во цеделка. Модрите патлиџани ги гмечиме со лажица решетка за да ја истиснеме течноста. Во тава на оган со загреано масло го пржиме исечканиот кромид. Посолуваме. Нарасуваме мелен црн пипер. Откако кромидот ќе омекне, во тавата го додаваме исцедениот модар патлиџан. Стасаното тесто го вадиме од садот. Го сечеме на два нееднакви дела. Од поголемото парче развлекуваме кора. Ја премачкуваме кората со изматениот маргарин. Со алатка ја сечеме кората на кругови со широчина од околу 3 сантиметри. Потоа во вид на полжав ја свиткуваме кората. Формираме топка. На ист начин ја формираме и втората топка тесто. Откако течноста ќе испари, ја тргаме тавата од оган. Во тавата ја додаваме киселата павлака. Во тавата ги кршиме двете јајца. Мешаме со лажица додека филот се соедини. Тркалезната тава за печење ја намрсуваме со маргарин. Со сукалка од првата топка тесто развлекуваме кора. Ја ставаме во тавата. И втората топка тесто со сукалка ја развлекуваме во кора. Врз кората во тавата го нанесуваме филот од тавата за пржење. Врз филот ја ставаме втората кора. Од краевите формираме витка. Попрскуваме со масло. И горната кора на неколку места ја боцкаме со вилушка. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 30 минути на температура од 220 степени. Ја вадиме тавата од рерна. Го сечеме зелникот на осминки. Парчиња лиснат зелник ставаме на чинија за сервирање. Украсуваме со млади кромитчиња. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 90 минути. Овој рецепт можете во секое време да го погледнете од понеделник на нашиот YouTube канал Храна и вино МКД. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Темјаника, со зеленикаво жолти нијанси и мускатно цветна арома. Се служи на температура од 10 до 12 степени.